американske države bi izgradata učionica ovde u Skopje. Can you tell us where did this idea came for building an outdoor classroom? Well, first we came here last year because we had a friend who worked with Global Connections, a non-government organization. Значи дојдоа претходната година, они беа гости во едно училиште за странски јазици кое што исто невладина организација за тие се нивни пријатели, дојдоа преку нив. And when they come to teach English for free. Значи кога дојдовме и кога дојдоа и другите студенти со нас, дојдовме да учиме англиски јазик и тоа бесплатно. And so a group of us students came over with our friend with Global Connections to teach English. Значи таа група која што дојде беше тука за да ги учиме македонците англиски јазик. And so we were saying when we went back, we should really do something next year. И кога се вративме дома, размислувавме што треба да направиме следната година кога ќе дојдеме во Македонија. And he knew of a company called Link Across. Значи, контактот од Global Connections не поврза со една исто невладина организација Link Across. And they help with different schools and build classrooms and additions onto schools. Значи, таа организација гради во многу училишта во Скопје и во Македонија надворешни училници, игралишта за деца. And so he came up with the idea for us then to try to help the school. So our students raised all the support back in the States. И така дојде до идејата да се изгради една училница, така што ние ќе ги собереме сите потребни средства за да можеме да се вратиме и да ја изградиме. So they really wanted to shower them here with love. Но вистина сакавме да ја покажеме да покажеме љубов, да покажеме љубовта. Така. А дека вие сакате да покажете таа љубов, говори фактот дека овие часови ќе бидат бесплатни за најбрзите 23 гледачи кои што ќе се јават, ќе го добијат овој ваучер, да се разбира со сите контакти на него, за каде ќе се случуваат овие бесплатни часови, се разбира. Од каде дојде идејата за бесплатни часови по англиски јазик во Македонија? Tell us about the idea for free English classes. Okay, so I'm here with a group of students from Cairn University, along with my professor and his wife. Значи, Джереми, гостинот е тука со неговата група, тој е заложен за часовите по англиски, заедно со професорот Тим Јодер и со неговата сопруга. And my professor became friends with someone from Global Connections while he was here. И додека претходната година и од порано беше тука професорот Тим Јодер, се спријатели со луѓето од Global Connections. And it's funny because his first connection here is actually one of his best friends from college. Интересната работа е тоа што еден пријател од неговата младост, додека беше на коледж, е човек кој што живее тука во Македонија. And so we came and we were asked to host these English classes. И значи ние дојдовме и бевме замолени да ги водиме овие часови. Одлично. Имаме веќе гледача на линија, ќе морам да го скратам. Джереми, мора да му дадеме предност. 55-14, 3-4 за најбрзите тројца. Добро утро. Добро утро, дали се слушаме? Дали имаме гледач на линија? Ало, добро утро. Добро утро, убав ден до вас, повелете. Кој ни се јавува? Валентина од Скопје. Поздрав до вашите гости и до вашата цела екипа и многу ми е мило што успев да добијам да го посетувам овој курс. Так, Валентина, ти благодарам за твоето јавување во утринската програма. Нешто повеќе околу курсот, каде ќе се случува, се разбира, ќе дознаеме сега во наредниве неколку минути. Вие како добитник, значи, ќе се јавите таму на лице место и се разбира, ќе можете да уживате во се она кое што ќе го научите таму. Останува отворен телефонот и за останатите двајца гледачи. Што предвидува курсот? What does the English classes are involved? So the English classes are very practical. It's good for conversation. Значи, тоа ќе биде разговорен англиски јазик. We're focusing more on a conversational type of English. Значи, фокусот е врз разговорен, значи комуникација помеѓу студентите и помеѓу тие што ќе учат. So it can be applied for getting to know one another or maybe future business. Може да биде
дел од некоја работа, значи како би можела се снајдеме на работа, некоја таква практика. And I love being a part of it because it's much more active and not so much just lecturing, but we do activities and games and get everyone involved. Мене лично ми се свиѓа за тоа што е поактивно, значи има двонасочна комуникација, не е само предавање, не е само лекција. Одлично. Имаме гледач на линија, меѓутоа Филип, јас ќе те замолам да ги прашаш гостите каде ќе се случува курсот, затоа што веќе интересот е голем, ќе мора да знаат каде да се обратат гледачите. Јас ќе го вклучам сега следниот наш гледач. Добро утро. Добро утро. Кој ни се јавува? Добро утро, одлично ве слушам, повелете. Па ја сум ваучер за курс по англиски јазик. Кој ни се јавува, морам да го знам вашето име. Васил Туровешовски. Одлично, значи вие сте исто така дел од овој курс, бидете со нас за да дознаете каде ќе се случува курсот. Ви благодарам за вашето јавување, ќе ги замолам од режија да вклучиме уште еден гледач во интерес на времето, се разбира. Значи, часовите ќе се одржуваат во основното училиште Димо Хаджи Димов, во населбата Влае, од 6 до 7.30 секој ден, значи оваа недела. Така, од 18 до 19.30. Сите заинтересирани слободно може таму да се јават, бидејќи е голем интересот, ќе ве молам тоа да го сторите, се разбира, претходно да се запишете. Може ли да ни кажете колку часови се испланирани да се одржат? So, we have a total of 5 different classes. Значи имаме вкупно 5 часа. With 3 separate level of skill in English. Со 3 различни нивоа, говорни нивоа на англиски. So we have 1 beginner's class, we have 2 intermediate classes and 2 advanced classes. Имаме еден час за почетници, 2 за средно ниво и 2 за високо ниво. So we invite anyone with any kind of skill level of English to come. They'll be challenged and engaged and have lots of fun. Затоа ги повикуваме сите со без разлика дали знаат или не знаат, ќе биде интересно, ќе биде активно и ќе биде лесно за учење. Предизвикувач. Така, го имаме и следниот наш гледач. Добро утро. Добро утро. Кој ни се јавува? Тања од Скопје. Тања, дали никогаш сте посетувале курс по англиски? Да. Може ли да ни кажете на кој ниво сте до сега? Па знам да разберам, само не знам да пишувам. Одлично. Ти си правиот човек за овој курс, како што каже и Джереми, секој е добредојден, без разлика на нивото на знаење на англиски јазик. Се гледаме, се разбира, во основното училиште Димо Хаджи Димов, секој работен ден до петок. Оваа работна недела од 18 до 19.30 часот. Каков беше интересот на вчерашното отварање на училиштето? Tell us more for yesterday opening. Oh, how was it yesterday? Mm-hmm. Oh, it was great. We had about 35 students that came. Mm-hmm. We had about 8 in each class. So we're just hoping to see more come out, and the more the better. So it went really well yesterday. I know for me personally, I was teaching in the intermediate class, so we had lots of fun. Значи, на вчерашниот ден се појавија 35 студенти. Значи, беше прекрасно, беше убаво. Тој предава во средното ниво, имавме по 8 студенти во секој клас. Така, мора да бидеме добри домаќани и се разбира да ја дадеме и право да каже нешто и Алиша. Таа е дамата во нашиот разговор. Алиша, што значи за тебе да се биде волонтер? What does it mean to be a volunteer? As I was thinking about this, I thought to be a volunteer means to do something out of love. Without anything in return, wanting anything in return. За мене лично да се биде волонтер е да се направи нешто со љубов и при тоа да не се бара нешто за возврат. And God himself is defined as love. So if he shows his love to us, which he's shown to me, I want to show my love to others by serving them. И Бог е оној кој што е дефиниран како љубов и кога тој ја покажа љубовта према мене, јас сакам да ја покажам према другите луѓе. Так, Тим, за тебе што представува да се биде волонтер? Yeah, it's to put others in front of yourself. Според мене е да се постават другите пред себе. And in serving them, you become more like God's son. Да им се... God's son. Да им се служи повеќе, да им се помага повеќе, за мене представува е да се биде како Божјиот син.
Who was the ultimate servant? Кој беше најголемиот слуга, најголемиот помошник на луѓето. Така, станува збор за ултимативна љубов, се разбира. Така, Джереми, ти зборуваше малку повеќе и сега јас би сакал да ни кажете сите тројца заедно како еден едно заокружување на овој разговор, кој ќе ни гостува на самото затварање на овие часови, познат американски професор по филозофија во Скопје. Can you tell us more about the lecture? So my professor from my university, he's a professor of philosophy. Значи, тоа е професорот на Джереми, кој е професор од неговиот универзитет, кој е професор по филозофија. And he will be speaking on Thursday night. Тој ќе зборува во четврток вечер. And do you want to, Alicia, do you want to say more about that? Yeah, it's going to be a really casual setting. We're going to be sitting at tables and he'll give his talk. Значи ќе биде многу опуштена атмосфера, ќе седиме на маса сите и он ќе даде лекцијата, ќе предава. And we'll have discussion questions on each table and so we'll be able to talk and dialogue in groups. Значи на секоја маса ќе имаме работилници, ќе имаме прашања поставено со кој преку кој што ќе може да разговара. Океј, може ли нешто да ни кажете за Македонија? Каков беше вашиот прв печаток кога дојдовте во Македонија? What was your first impression when your first time you came in Macedonia? People are very hospitable, loving and welcoming. Луѓето се навистина гостопримливи и навистина ни посакаат на убаво добре дојда. Што е со храната? Food? We love the food. Yes. The baklava last night was wonderful and the shopska and everything here is just wonderful. Very fresh. Целата храна им се допаѓа, посебно баклавата и шопска салата. Така, надалеку прочуена да се разбира. Алиша, ти ми, Джереми, се разбира Филип, ви посакувам многу успех во часовите, ви посакувам да бидете водени од Бог, како што и самите кажавте. Малкумина луѓе на светот се олку со отворено срце и се волонтери кои што сакаат да се стават себе си, односно да ги стават другите пред себе си. Се надевам дека вашите врсници кои што сега ве гледаат, дека за нив ќе бидете вистински пример. Ви благодарам уште еднаш и секој добро. Thank you. Така, почитувани